Извори за ТВ-21 велат дека Блерин Беджети ги замрзнал своите активности во Огнената група и се фокусира на соработката со градот Скопје. Соработката меѓу двајцата главни експоненти на Огнената група, Изет Меджити и Блерин Беджети, изгледа се соочува со криза која може да резултира со поделба. Според изворите на ТВ-21, во последно време имало несогласување меѓу нив во врска со соработката. Подржувачите на Изет Меджити во рамките на Огнената група се за формирање на нов политички субјект, а подржувачите на Блерин Беджети инсистираат конфликт то да се реши во рамките на ДУИ и да функционираат како фракција. Несогласувањето уште повеќе се продлабочиле кога Данела Арсовска го разрешила директорот на јавното претпријатие улици и патишта Саид Саити, под образложение поради блиската комуникација на дел од членовите на Огнената група со опозицијата, особено со Мицкоски. На местото на Саити сега е именуван Кјамил Ковачи, близок човек на Блерин Беджети. Изгледа дека овие настани ги зголемија тензиите и поради тоа Огнената група е на раб на поделба, додека Блерин Беджети ги замрзна активностите и се фокусира на соработката со градот Скопје, не се знае како ќе продолжат Муса Џафери и Невзат Бејта. Според извори на ТВ-21, Изет Меджити сепак одлучил активностите да ги продолжи сам со неговите поддржувачи. Инаку Огнената група произлезе како резултат на незадоволството во ДУИ, односно главните експоненти на оваа група не беа задоволни од работата на извршната власт и реализирањето на ветувањата.